Изгоре уште едно возило во Штип. Пожарот е подметнат утринава околу 5 часот и 20 минути, само десетина минути откако сопственикот си го паркирал на паркинг просторот пред зградата на улица Сремски фронт каде што живее. Автомобилот е во сопственост на Веби Чавахир, кој заедно со својот брат пред 9 месеци од Делчевско се доселиле во Штип. Тие се сопственици на фризерски салон и бутик. Благодарение на итната интервенција на штипските пожарникари била спречена поголема катастрофа. Велат дека се мирни луѓе, не должат никому и засега нема кон кого да посочат. Исто така бевме прашани дали имаме некои непријатели, дали има некоја причина за да се случи ово. Моментално ја и брат ми сме блокирани, не знаеме, а немаме таков непријател за да може некој да го направи тоа и затоа, като и сите луѓе, ние сакаме да биде пронајден човекот. Денес ќе ја запали колата, утре ќе ме запали мене. Значи, тоа е така. Мерцедесот е запален на ист начин и во исто време како и возилото на Тушеви, семејство блиско до власта. И по шест дена од овој инцидент полицијата сѐ уште нема одговор на прашањето кој го подметна пожарот, што пеплоса три коли и опожари уште две. Со овој случај, во Штип ова е 20-то опожарено возило од почетокот на годината.